Јулијана Николовска следеше комисиската расправа. Јуле, значи ли ова дека сега претениците на место во комисијата расправата по извештајот ќе ја префрлат на собраниска седница? Добро вечер, Бети. Неизвестен е одговорот на ова прашање, но ова седница на Комисијата за политички систем, на кој што се разгледува 6-месечниот извештај на специјалното јавно обвинителство, е закажана за утре напладне, откако денеска беше прекината, бидејќи на продолжението од комисиската расправа не се појави специјалната обвинителка Катица Јанева, која пред паузата рече дека повеќе нема да го трпи мобингот, што и го прават пратениците во салата од каде што се одржува расправата. Катица Јанева денеска четврти ден одговараше на прашањата од пратениците за незината работа, за истрагите и постапките, но и за финансиското функционирање на јавното обвинителство. Откако таа ја даде ова изјава дека нема да остани, нема да продолжи да расправа на комисијата и да одговара на прашањата, кој председателот на комисијата Ѓорчев рече дека ја прекинува и ново продолжение закажува за утре. Предлагам да ги погледнеме последните моменти од комисиската расправа. Госпоѓо Јанева. Не е точно дека е само еден единствен на планетава, ама не точно е вашето тврдење дека е еден единствен на планетава Земја, која, ама застани, Како ангажиравте стручни експерти од надвор од други земји? Како предметите ги давате во Германија и на друго место? Значи, јас ве прашувам, како во едни предмети ангажирате странци, во другите не може да ангажирате странци. Ви благодарам. Благодарам, госпоѓа Вирович. Да, госпоѓа Јанева, поведете. Кажувам ми ве известувам дека ова е последно што ќе дојдам на... Да, ебе така да знам. Последно, не доаѓам веќе. Освен на пленарна, не доаѓам. И сега ќе си одам. Давам пауза за почитувани колеги, еден час. Значи, со жалење можам да констатирам дека госпојата Катица Јанева како подносител на извештајот не е тука и со нејзиното неприсуство не се исполнети деловничките услови за одвивање на оваа расправа. Од тие причини ја презакажувам оваа комисија и продолжуваме утре во 12 часот. Да, во предходниот дел од денешната комисијска расправа единствена поставуваше прашање пратеничката Владанка Вировиќ, која ја праша Јанева околу прислушуваните материјали, односно дали специјалното обвинителство ги поседува сите телефонски разговори кои што биле прислушувани во изминатите години, бидејќи јавноста е сведок дека и откако лидерот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев ги предаде материјалите на специјалното обвинителство, дел од тие телефонски разговори се појавуваа на социјалните мрежи. Авировиќ праша и околу ангажманот на експертите, кои се тие, колку се платени и која е потребата од нив ако специјалното обвинителство располага со доволно правни експерти. Секако таа праша и за финансискиот извештај на СЈО. Јанева во својот одговор рече дека во голем дел нема да се повторува, дека нема да дава повеќе информации за финансискиот извештај, а дека во врска со снимките кои што се појавени во јавноста се ангажирани експерти од страна. Да ги погледнеме Вировиќ и Јанева. Дали во обработка имате предмети кои што од незаконските материјали можете да извлечете некакви докази
бидејќи, повторувам тоа се индици, дека се украдени пари. Дека е тоа многу тешка работа, јас ја знам. Но да се каже за некој премиер дека украл 1,2 милиона, 1 милијарда, при тоа градејќи патишта, граѓаните бараат одговор. Останав будна на ова на ова излагање на госпоѓата Абирови, како и сите ние, ама еве и сега и ќе се потрудам во мој стил да одговорам. Прво, за извештајот. За извештајот имам специјално обраќање на пленарната седница. Ако бидеме живи, да ја дочекаме таа седница. Второ, јас не сум супермен. Јас сум човек. Како и сите.